Долги редици се чека да се влезе во сала. Билетите се распродадени пред време. Сега се купуваат пуканки и сок и се подготвени за смеја. По премиерата во Албанија и во Косово, синоќа во Синеплекс во Скопје се прикажа премиерата на филмот «Два прста мед». Албанската кинематографија побогата за уште една романтична комедија која ги крши бариерите, филм на кој ќе се изнасмееш. Романтичната приказна за еден пар кој по венчавката планира меден месец на Карибите, но поради грешка на Ервин кој ги резервирал билетите за другата година, парот завршува на меден месец на југот од Албанија. Главниот лик Емрал Мамаќи вели дека во првата недела биле продадени веќе 76.000 карти за филмот. Тој за ТВ21 рече дека живее како во сон. Јам си на онда, на читки сукцес ја покор филми. Како во сон сум, од целиот овој успех кој го доживеа филмот, беше идеја на Ельвана Гјата, или поточно желба да се направи филм што јас го материализирав во продукција која за една недела продаде 76.000 карти и сум многу горд што овој филм ги сруши рекордите на албанската кинематографија. Филмот содржи многу комични ситуации. Уште на неговата премиера присуствуваа јавни личности, актери, политичари, министри. Министерот за култура Асаф Адеми изрази надеж дека вакви настани ќе има почесто, бидејќи, како што рече, самиот број на присутни покажува колкав е интересот за уметноста и за културата. Верувам дека ќе уживаме. Многу луѓе дојдоа да го сретнат главниот актер Емран Мамаќи, а зборува за љубовта кон албанската уметност и култура. Два прста мед е напишан од Емрал Мамаќи и Бесник Мустафај. Во другите улоги учествуваат исто така познати актери како Кочо Деволе, Маријана Кондо, Еглин Лепнори и многу други.